плата од минималната законска 18.000 динари, да ве тужат и да ви бараат затезни камати на тоа што не сте им исплатиле разликата до минималната плата. Еве, јавно ги повикувам сите вработени, овде министерствата си, наместо да ги носат законските решенија веднаш после донесувањето на законот за минимална плата, имаме период на галопирачко растење на инфлацијата, да ве тужат и да ви земат камати барем на тие средства што еве планирате као да ги надокнадите од март па до сега. Второ, ова е неуставно. Не може во еден закон да предвидувате покачување, што ние се согласуваме со тоа, апсолутно. Мизерија од плати земаат во администрација. Мизерија! Тројца треба да се вработени во едно семејство за да можат да преживеат со она минимална синдикална кошничка. Бидејќи антиуставен, не може едно законско решение да предвидува покачување 15%, друго, не знам, некоја рамка во Законот за административни службеници, исто така овие вработени имаат право да дадат претставка, односно до Уставен суд за тешка дискриминација. Значи, парцијално си одвојувате на кој ќе му доделиме 15%, на некој нема да им доделиме. И ме интересира уште колку институции земат под минималната плата. Односно, колку да очекуваме сега од вас нови законски решенија. Замениче, ќе ни одговорите? Благодарам.